Добро кажано, катастрофална. Зошто? Заради тоа што од осамостојувањето на Македонија, да не се навраќаме и порано, не е вложено толку колку што напредува останатиот дел на светот и другите индустриски гранки во Македонија. Значи, и сега тука кога зборуваме за инвестирање, зборуваме за инвестирање у физички услови. Не сме стигнати ни за да зборуваме за суштински напредок у самите Зборуваме за елементарни услови, да кажеме, на училишен простор, сали, клупи, кровови на училишта, кровови. Пристапност на лица со попреченост, табли, останати предмети кои се потребни за она, збориме за основните услови, како на учениците, на просветниот кадар би им било полесно да просветниот кадар да образува, а учениците да учат. Понатаму исто на универзитетите. Објектите на универзитетите се од минатиот век, од кога се изградени до ден денешен се останати исти така. Еве, прошетајте на кампусот на УКИМ, ќе видите дека кога врне кровот протекува, кога е топло. На некои места уште од мое време ше протекува, не знам дали е санирано. Токму ми ја докажува поентата дека не се инвестира во образованието и кога ќе да преминеме сега од физичките услови кон она што се предава во самите предавални, во самите училишта, имаме застарени курикулуми, курикулуми кои се гледаат самите за себе си, значи не гледаме како може да ги интегрираме.